Во градинката Пролет во населбата Влаа 1 се врши промена на системот на загревање на објектот. Овој објект досега се грееше на нееколошки систем, односно на нафта, а од денес, односно од наредниве денови, ќе почне да се грее на систем на термални пумпи, воздух, вода. Она што навистина ми е драго, што на овој начин навистина ќе се намали емисијата на штетни гасови од овој објект и што со оваа инвестиција практично општина Карпош, сите објекти кои што ги има во урбаниот дел од општината ќе бидат на еколошки системи на загревање и нема да бидат понатаму загадувачи. Покрај тоа, очекуваме сметките за загревање да се намалат помеѓу 55 и 65%, со што сериозно ќе се заштедат средства на градинката кои што ќе ги искористи за други цели, како што веќе реков, ќе се намали емисијата, особено на СО2 во воздухот, што придонесува за намалување на загадувањето, а она што е навистина дополнителен бенефит е што во летен период, во летниот период градинката ќе се лади токму од истите системи. Јас ја користам приликата да се заблагодарам до заменик министерот Макрадули и до владата на Република Северна Македонија, која што објави повик, ние аплициравме на овој повик и го добивме овој грант и грантот кој што се реализираше во градинката Мајски цвет, каде што комплетно беа заменети прозорците и вратите, со што повторно се делува во насока на енергетска ефикасност, заштеди и намалување на загадување. Само на овој начин сите институции на сите нивоа, граѓаните и нормално секој чинител во општеството, заеднички можеме да влијаеме и да го намалиме загадувањето.